10 преубави девојки и 4 момчиња во 3 излегувања продефилираа синоќа во Кучани, а со тоа ја покажаа својата хуманост да му помогнат на Методи Митев, кој што и понатаму продолжува со собирањето средства кои што му се потребни за операцијата во Кина, за да може повторно да застане на ноза. Овој пат стопанствениците од Кучани му излегоа во пресред и за него организираа хуманитарна модна ревија, преку која донираа пари за негова помош. На модната ревија, девојчињата и момчињата се представија во 3 излегувања и во различни комбинации, спортски, како и вечерни тоалети и костуми. Гостите ги забавуваа Маестро Бенд и Позитив Бенд од Кочани, а ресторанот беше препон со хумани граѓани кои несебично даруваа во донаторските кутии кои беа поставени за Митев. Методи Митев боледува од хереditарна параплегија, болест која што за жал прогресира и му оневозможува да се движи. Брзо се шири и на рацете, затоа итно му е потребна операцијата во Кина. Лекарите од Кина му даваат шанса за нов живот и повторно да може да оди, но проблем како и секогаш се финансиите. За операцијата му бараат 28.000 евра, средства кои што бите во моментов ги нема. Но затоа пак ги има хуманите луѓе кои што се тука да помогнат. Апелот за донација останува и понатаму. Сите хумани граѓани кои што сакаат да му помогнат на Митев, можат да донираат средства и на сметката во Тутунска банка.